Струмичките пензионери со години чекаат државата да им дозволи да го откупат земиштето на кој имаат корисничко право за да градат 30 пензионерски станови. Поднеле барање, но Одделението за имотно-правни работи нито ги одбива, нито пак им дава позитивен одговор за трансформација на земиштето, со цел да побарат дозвола за градба пред општинските власти. Од 2011 година до ден денеска ова прашање не е решено во имотните односи. Се што бара им доставивме. Дури сега бара пред една година и тоа што не е во законот да го доставиме, и тоа го доставивме и се уште не е решен проблемот за да добиеме ние решение, за да можеме да бараме нели одобрение за градба. Во Струмица постои дом со десетина станови каде се сместени исклучово пензионери. Меѓу нив и баба Персида, која со сопругот цели две децени живеат во стан на Сдруженијето. Има потреба. Голема потреба има да се направи още простор за пензионери, за постари лица, за изнемоштени лица да се направи. Ве прашуваат вас дали има место слободно станче овде? Много. Много народ питува, доваѓа. Додека не умре некој, нема слободуване. Домот е граден пред 40 години. Даскаловска тврди дека нема да се откаже од идејата сами да изградат станови за загрозените пензионери. Ние имаме прилично пари да може да ги изградиме овие станови, ако не повеќе прво во габарит, а после тоа ние може да земаме и кредит. Јас сум дипломиран економист, можам да правам програма, да земам пари неповратни од сите тие фондови што ги дава Европската Унија. Од Одделението за имотно-правни работи при Министерството за финансии не одговорија, каде заглавила постапката, па со години се чека трансформација на земиштето на Сдруженијето на пензионери од Струмица.